Не можеш да гледаш убаво без срцето. Суштината е невидлива за очите. Ова ни го порачува Малиот принц во истоимената книга на авторот Антуан де Сент-Екзипери. Иако книгата е замислена како сказна за деца со наивни илустрации, сепак содржи длабоки идеалистички поенти за животот и човековата природа. Малиот принц е една од најпродаваните книги во светот. Преведена е на повеќе од 180 јазици, а 47 од нив ги има тетовката Билјана Алампиоска. Приказната за Билјана и колекцијата книги Малиот принц започнала уште во 2007 година сосема спонтано. Книгите најчесто ги добива како подарок од пријатели. Кинески, корејски, еврејски, норвешки, келтски, виетнамски се само дел од јазиците на кои се напишани книгите што ја збогатуваат нејзината колекција. Секоја книга е ново воодушевување, вели Билјана. Прв пат книгава ја добив во 2007 година, беше подарок од драга пријателка на шпански јазик. Немаше особена причина зошто да ја собирам Малиот принц, меѓутоа ми дое интересно Малиот принц на шпански што понатаму и решив ајде ќе ја собирам на други различни јазици. И на почеток беше едноставно, значи од соседниве држави ја добив книгата и потоа тоа почна да се шири, почнав да ја собирам на многу различни јазици. Значи прво добро ја имав прочитано и ја имав дома на македонски, меѓутоа првата верзија која што ја добив на друг јазик беше на шпански јазик, а сега последната што ја добив е на киргиски. Имам инаку повеќе изданија, значи имам над 50 книги, различни изданија, меѓутоа јазици најверојатно се 47 во моментов. Книгата е интересна и многу е необично, односно секогаш можеш на различен начин да ја сватиш. Зависно од тоа дали ќе ја прочиташ на 10 години кога не лектира во училиште, дали ќе ја прочиташ на 15 или ќе ја прочиташ денес на 27 или пак кога си возрасен, има различно можеш да ја сватиш. Различни, мислам, пораките се тие едни исти, меѓутоа луѓето зависно од тоа во каква ситуација се наоѓаат во животот, различно може да им влијае. Генерално е многу позитивна книга, која што мотивира и те учи како да го живееш животот и зошто па да не е една ваква книга да ја немаш во својата колекција. Последно ја добив книгата на киргиски, тоа по неколку обиди на луѓе што живеат таму да ми ја најдат. Тешко ја најдеа, меѓутоа еве ја најдоа. Монголски ми е особено драга, затоа што има многу интересно писмо, начинот на кој што се пишува, тоа е стар јазик кој што тие веќе не го употребуваат, меѓутоа ете ја имам на тоа писмо. Понатаму имам на кинески, на корејски, на виетнамски, тагалог, тоа е јазикот кој што се зборува на Филипините, кмер, јазикот кој што се зборува во Камбоџа. Ја имам на еврејски книгата, на балтичките јазици. Значи секоја книга ми е драга, без разлика тоа дали е на српски, дали е на албански, дали е на македонски или дали е на некој од поегзотичните јазици. Секоја си има своја приказна и секоја ми е еднаква драга. Во моментот кога ќе ја добијам книгата, тоа е значи првично нели ми ја пратиле или ми ја донеле и сега секоја книга е ново воодушевување. Леле како се пишува или од некој ќе ја отворам и ќе кажам, ова латиница. Исто како и многу други книги, значи очекуваш нешто да биде нешто вау и добиваш книга на латиница на во ред, а има некои кај што воопшто не знаеш како да се снајдеш, мислам, книгата што е на јапонски, освен тоа што се отвара обратно, нели, од лево на десно, се чита и од горе надолу и затоа обично треба да просурфам на интернет да видам како точно се читаат книгите, какво е писмото. Мислам, ја не ја разбирам, ама да сватам како треба да ги вртам страниците. Оваа, како што вели Билјана, позитивна и мотивирачка книга не е секогаш лесно да се добие. Таа со нас сподели интересни приказни за патот на книгите од далечните земји до нејзини раце. Книгите, значи на повеќе начини ги добивам. Јас таму каде што одам, каде што патувам, ако ја немам книгата на тој јазик, нели си ја купувам. Меѓутоа кога почнав да ја собирам,
луѓето почна да знаат дека ја собирам книгата. Денес па со социјалните мрежи е навистина лесно да се дознае што правиш. Така да почнаат да луѓе кои што ги познавам, кои што патуваат, ми ја купуваат на тој јазик, ќе ми се ќе ми кажат Билјана, сега ќе патувам, не знам, за Полска, дали ја имаш книгата, дали сакаш да ти ја донесам? Ако ја немам, ќе му кажам да, зошто да не. Или пак ако знам дека некој патува во некоја држава и ја немам на тој јазик, им се јавам, ми ја носат, некојаш е тешко да се најде книгата. Има интересни приказни околу тоа како луѓето ги барали и ми ги нашле книгите. Например, другарка ми ја донесе од, значи она впрочем проба да ја најде книгата во Тајланд и наместо да ја, значи кажала таму замолила некои луѓе, молам да ми ја најдете Малиот принц, да ја однесам на другарка, тие наместо Малиот принц ја однеле книга што се вика Малата принцеса. Значи не ја добив од неја во тој момент на тајландски, ја добив подоцна. Има интересни, значи знам што ми ја донесоа на индиски јазик, дека луѓето буквално се изгубиле со турата со кој што биле, затоа што влегле во книжарава да ја бараат книгата и на сите што ми ја носат сум им особено благодарна, затоа што мислат на мене и на моето хоби. Покрај многобројните книги на различни јазици, Билјана има и стрипови. Интересен водич кој ги содржи најубавите мисли, како и други предмети на кои е насликан ликот на Малиот принц. Имам, значи, 2 стрипа имам од Малиот принц, исто така добиена. И тоа ми се подароци, луѓе кои што знаат дека ја собирам книгата, можеби не ја нашле на некој јазик да ми ја купат, меѓутоа нашле стрип верзија на книгата. Имам добиено и стриповите исто така се мислам многу интересни, затоа што на еден подруг начин е прикажана книгата, нацртани се сосема различно, значи не се тоа вообичаените цртежи кои што ги има во Малиот принц, туку авторот се изразил и на свој начин си ја прикажал книгата и тие си исто така особено интересни се за разгледување. Имам водич со мислите на Малиот принц, тој сама си го купив. Значи вели водич за возрастни, затоа што и значи авторот Екзипери во неговата книга вели дека ова е детска книга која што е напишана за возрастни, значи можеби навистина треба водич како да ја читаме книгата. Во водичот практично се извадени најпознатите мисли од книгата, кои што кога ги читаш баш те тераат на можеби малце подлабоко размислување за тоа што значи патот на Малиот принц во книгата која оди од планета на планета. Кога почнев да ја собирам книгата, внатре илустрациите ако ги погледнете се многу интересни и ги има значи насликано на секаде буквално и имам од привезоци до накит, имам чевлички, имам не знам ташни, несесери, чаши, значи различни предмети имам на кои што е илустриран Малиот принц. Некојаш едноставни луѓе кои не знаат што да ми купат за подарок, ми купуваат нешто на кое што го има Малиот принц, затоа што знаат дека ќе ми се допадне и баш е тоа фино и сладко. Можеби е клише, затоа што на сите најмногу им се допаѓа главата која Малиот принц се среќава со лисицата и ми се допаѓа најмногу и на мене, затоа што зборат за љубовта, за пријателството, за среќата, а тоа се работи кои што секому му требаат во животот и еден интересен начин се прикажани тие работи, како се спријателуваат Малиот принц и лисицата, не учи како треба да се сака, како треба да го цениме пријателството и тоа е нешто што ми значи и што Малиот принц можеби мене ме научил на нешто. Би сакала да продолжам да ја собирам книгата, затоа што е преведена на повеќе од 140 јазици. И сега станува се потешко и потешко, затоа што овие лесно достапните јазици горе-долу ги имам. Сега, значи, ги имам, оние ми недостасуваат некои си поекзотични јазици за кои што можеби не сум ни слушнала. И
секако, мислам, ако стигнам до сите преводи, тоа би било нешто одлично. Меѓутоа и колку и да успеам да соберам, за мене е задоволство. Задоволство и што можам да ги разлистувам секојдневно. Во иднина, Билјана би сакала на неформален начин преку алтернативна изложба да ги прикаже книгите од својата колекција, на која ќе присуствуваат сите оние кои подариле книга или на некој начин придонеле да се развие ова нејзино хоби.